Ова е, за жал, уште еден од низата порази кои што ги претрпе господинот Мицковски. И денеска ја губи и последната битка, односно ја губи битката за состав на владата. Ние сме тука како иницијатива да кажеме доста е веќе за порази, со порази на ВМРО-ДПМНЕ. ВМРО-ДПМНЕ и членството на нашата партија знае како се победува. Ние победувавме дури 10 пати во низа до само пред извесно време. Таа низа е прекината од доаѓањето на господинот Мицковски на чело на партијата. Ние сметаме дека мора да има одговорност. Одговорноста ќе дојде и доаѓа со повикување од наша страна за вонреден конгрес, утврдување на последиците, односно зошто се загубени изборите, и избор на ново раководство и претседател.